Викендово шти по пети пат ке се одржи меѓународниот меморијален турнир во пинг-понг во чест и сеќавање на врвниот штипски пинг-понгар Борчи Кикиритков. Во спортската сала на основното училиште Тошо Арсо во Штип утре и задутре со почеток во 10 часот силите ке ги одмерат пинг-понгари од скоро сите земји од Балканот. Ке учествуваат екипи од целиот Балкан, значи од Косово, Србија, Бугарија, Грција. Се надеваме дека ќе има одлични игри и ќе докажеме дека Штип е град на пинг-понгот и овој турнир се надевам дека ќе продолжи долги години традицијата да Борчи Кикиритков го споменуваме во нашите од пинг-понг. Годинава е зголемен бројот на наградите, а најавено е учество на најмногу надпреварувачи досега од сите возрастни категории. На 17-ти во сабота ќе учествуваат пионери и младинци, а во недела, 18 јуни, ќе биде апсолутна категорија сениори и ветерани од 35 до 45 години, од 45 до 60 години и 60+, каде и ветераните да го покажат својот квалитет, пинг-понг, учествуваат пинг-понгари од целата наша држава, целата елита и, реков, најдобрите пинг-понгари од балканските простори. Пинг-понгарската федерација на Македонија од неодамна е со нов председател, штипјанецот Горан Тиловски, од кој клубовите очекуваат поголема афирмација на овој спорт. Неодамна пионерите и младинците учествуваа на балканското првенство во Албена, Бугарија, а се подготвуваат за светското првенство во Луксембург.